Нови училници за специјалното средно училиште Искра во Штип. На простор од 120 метри квадратни комплетно се опремени четири нови простории, чија цел е олеснување на воспитно-образовниот процес и на вработените и на учениците. Пуштаме нови простории, од кои што се три училници и една нова наставничка канцеларија, нормално придружени со помошни простории и нови тоалетни простории, тоест санитарни јазли. Инаку, самиот проект, самата инвестиција чини околу 3,7 милиони денари буџетски тековни средства, од кои што имаме плюс 1 милион денари дополнителни за опремување на најавените простории. Најголемо значење новиот уреден простор има за 70 ученици кои овде доаѓаат од цела Источна Македонија. Новите училници многу се убави. И имат компјутери, имат нови столчиња, нови маси, се многу убаво. Ова е само почеток на инвестициите кои училиштето и општината ги планираат за ова училиште. Ние имаме намера, општината заедно со приватни донатори, да ги реконструираме делот со облекувалните, потоа делот спалните, тоалетите и мислам дека делот просториите за престој на наставниците. Тоа не е голема инвестиција, можеби била некаде околу милион денара и мислам дека треба да го направиме затоа што овие деца се доверени на еден наставен кадар кој е многу посветен, кој многу работи. Исто така, наскоро во близина на училиштето Искра ќе се гради и сала за боречки вештини, која ќе биде дополнителна можност за спортување и рекреација на овие деца. Инаку, училиштето во своето 34-годишно постоење им пружило средно образование на околу 1200 дечиња од истокот кои се со лесен ментален развој.